ВМРО-ДПМНЕ денес говореа за дволичноста на Левица и пратеникот Борислав Крмов, кој според нив си зел 270.000 денари пари на партијата, собрани од буџетот и од граѓаните преку донации. СДСМ, од друга страна, по инцидентот со радарот на скопскиот аеродром, ги нарекоа ДПМНЕ неспособни и обвинуваат за партизација во МНАВ. Дволичноста на Левица ја потврдува и Крмов. Над 270.000 денари од Левица пикнал во својот џеп. Дали и тој е сметководител? Доколку и тој излезе дека е сметководител во Левица, знае ли дека тоа е противзаконски? Или за Левица можеби тоа не важи? Почитувани граѓани, лажните аскети како Крмов, Апасиев, Мојсоска и Мециновиќ се прочитани од народот. Тие се луѓе кои немаат вистински став и доблест. Левица е демаскирана. Денес повторно гледаме како партизацијата и неспособноста на ВМРО-ДПМНЕ директно ги доведуваат граѓаните во опасност. Радарот во контролата на летање на скопскиот аеродром е расипан. Тоа значи дека секој авион што слетува во Македонија сега зависи од импровизација, бавни процедури и надворешни радари од соседни земји. Ова, почитувани, не е само технички дефект, ова е последица на насилното вдомување на партиски кадри во една од најважните институции за безбедноста на сите нас. Наместо професионалци, таму се вработуваат луѓе по партиска линија. Јасно е дека сега ќе гледаме хаос и ќе гледаме импровизација.